Мир предстоит благодарам, что кез бурош за бекстед. Кога прашав некои луѓе од кои што се локални од Охрид да ми предложат кого да снимаме, кого да го имаме во бекстед, многу луѓе да спомна тебе. Истражувајќи за тебе, дознав многу работи кои што се интересни, а едната од тие работи е дека прво светот пишуваше за тебе, Daily Mail пишуваше за тебе и за она кој што си ти, па подоцна почна и македонските медиуми и го сврта вниманието кај нас. Кога би те прашал која е Мери, што би ми рекла? Која е Мери? Јас сум една обична, како да кажам, значи, жена, мајка, како што спомнавте, сопруга. Точно е дека прво светот ме призна, па потоа обично кај нас така одат работите. Најверојатно прво треба светот да те признае, па после да знаат значи, што имаме овде кај нас. Мене ми е многу драго и многу ви сум благодарна значи, на вашата покана. Многу ми значи да бидам дел од оваа ваша емисија. 12 години бите професионално се бавиш и овој талент го наследи од мајката. Од мојата мајка, да. Да, уште како мала се занимавав, се што представуваше уметноста, значи ме привлекуваше. Почнав и да цртам на платно, па после потоа пораснав ето така да кажам во една голема фамилија каде што имаше доста женски род, значи мајка ми, баба ми, четири сестри. Дедо ми и татко ми работеа, дедо ми во Кувај, татко ми во Ирак, така да уште мала гледав шминки, парфеми, се што треба една жена да биде, значи да ја представува убавината. Да се навратам на првото прашање, како дојде до тоа Daily Mail, знаеме сите што е да. И колку е значајно, да пишува за тебе? Јас, кога почнав да го работам Инстаграмот, искрено да ви кажам, многу од Македонија не знае значи, што е Инстаграм, морам ова да го потенцирам. И секогаш тука објавував значи, работи, дел од мојата работа. Имав едно видео кое што стана многу вирално, кое што цел свет, значи преку тоа видео ме запозна, тоа беше за контурирање на прво на лице, потоа на тело, значи на цело тело, дури на нозе, имав на стомачни мускули, на гради, значи зголемување, намалување на врат и така натака и така натака. Токму баш ти видеа стана многу вирални и почна да ми репостираат. Значи немаше буквално, значи не само Daily Mail, значи ме објавија и во Космополитан, и во Германски Билд, во Француски Весник, на Турска телевизија бев, не постои, значи, портал светски каде што не бев објавена, дури и во Грција. Оно кој што е интересно за тебе, ако што јас го имам како информација, мора да го потенцирам оно дека работиш од 9 до 5, но во еден ден ти си има случајно да средиш над 70 жени. Има ли вистина во тоа или информација ми се погрешна? Бака, ви кажам искрено. Сакал ли верувам или не, тоа ми се случи на 3 септември лани. Јас почнав во 3 часот са бајли, завршив во 11, буквално не се напив ни вода. Браво. Немавме пауза за ништо. Ама, јас викам, влегуваш во некоја си машинерија која се губиш во бои, се губиш во љубов кон самите клиенти. Јас, мене сите ме знаат како таква која што многу ги почитува и ги сака своите клиенти. Јас така и почнав да шминкам, затоа што кога видов што се случува, посебно тука во Укрицо Мейкапот, бев многу револтирана. Знаеш, што да револтираш тоа? Ево, сега ќе ви кажам како почнав. Почнав, кога видов што се прави на, во одредени, како да кажам, косметички салони студија, случајно беше таа средба, кога видов што се случува таму, кога видов со каква козметика работа, дека е сето тоа од AliExpress, дека сето тоа е значи канцерогено, дека сето тоа е значи штетно. Толку се револтирав, јас буквално возех за дома и значи цело време бев со прашалници и викам дали е можно ова што се случува. Дали е можно значи ова да му се прави на жените во градови. Отидов дома и баш се сеќавам керка ми беше веќе маличко бебе, и му викам на мој супруг, јас од утре почвам да шминкам. И викам, шо ти те гра? И му кажувам. Дека нешто не е како што треба и дека стварно треба некој да му каже, едноставно да ги насочи и да му каже на жените стварно што заслужува, затоа што секоја жена го заслужува најдоброто. Регионални светски звезди била седната на истото столче каде што сте исто во овој момент. Така, да. Инако морам ова да го потенцирам дека ти прв пат. Јас прв пат сега седи по мусирот, и не знам дека
сега уплувава чувството, пошто стално стојам, просто и работам, ама стварно, ево, драго ми е шо, успеам јас пак. Која е најголемата твиста која што имаш нешто ментално? Па вака сега да ви кажам, јас не би ги делила така најголеми. Во смисла најголема, зашто работиш со Холивуд, балканските звезди сите кои што дадат бухрица, ти се задолжена за нивниот мейкап, но најголемата холивудска звезда. Уф, вака малце ми е много тешко да ги класифицирам така. Искрено за мене секој си звезда во својот домен на пеење. А што се несува за прашање на естрадните уметници, аз можам да кажам да ги набрам, значи во моето студио кој дошле Наташа Беквалац, Теа Таирович, Јелена Бачич, олимпична е писателка која што јас ја обожавам и сите ја обожаваат. Јас бев 3 дена во Скопје да ја шминкам, значи задолжена. Таа беше прекрасна жена, толку многу бев горда што ја шминкам, толку бев среќна што ја запознав, не можам да ви опишам. Исто така Тамара Тодиска, Каролина Гочева, Елена Велиска, Сузана Галазова, Лоба. Наташа Малинкова, Викторија Лоба, да, многу сум срекна Викторија Лоба, што ми даде шанса да ја нашминкам за невеста. Беше прекрасна невеста. Ета, дадавме одговор на сите прашања кои што најчесто ги добиваш во ДМ на Инстаграм. Фала ти многу и ева за крај ќе те дам да им даеш совет за девојките, ева не мора да конкретно за летело, туку општо. На што е оно да, на што треба да внимава и да го послушаат твојот совет дека квалитетната косметика всушност е вложување во сам себе и во онако што треба добро да изгледа. Никогаш да не дозволат, значи, да бидат нашминкани со фейк козметика. Никогаш, ама никогаш, абсолютно. Не знаете, значи, што све може да се случи. Како што ви кажав, сите тоа е со арсен, со олово, со канцерогени се. Никогаш да не дозволуваат. Колку што можат да се пружат, сега е веќе достапно се и кај нас. Имаме парфемерија каде што навистина има козметика која што е патентирана, која што е без паробени. Можат стварно да се дозволат, нека го негуваат своето лице, нека работат на својот дух, на својот, како да кажам, првоментален склоп и на својата душа, да бидат исполнети духовно, за да може таа убавина да излезе и надвор. Јас викам, убавината доаѓа од душата и верувајте ми дека е така. Кога е среќен човек, кога е исполнен, има некако лицето посебен сјај. Хвала ти многу. Ви благодарам и вас, чест и задоволство ми беше.